Општина Кочани го исплати четиримесечниот износ за стипендиите за студентите корисници за студиската 2018-2019 година. Оваа година, финансиската поддршка од општината за студирање ја користат 17 студенти, кои ги потпишаа договорите непосредно пред божикните празници. Според одлуката за доделување стипендии на студенти на јавните високообразовни установи во Република Македонија, годинава 10 стипендии беа доделени на студенти кои оствариле успех во текот на студирањето. Една стипендија е за студент од ромска етничка припадност, три се за студенти од социјално ранливи семејства и четири за студентите на медицинските науки. Стипендиите, чиј месечен износ е 3000 денари, се доделуваат за период од 10 месеци, односно од септември до јуни. Со исплатата на финансиската поддршка за четирите месеци од минатата година, сега преостанува истото да се реализира и за шесте месеци од 2019.